Добар ден сите почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани. Собранието ги усвои измените на Законот за служба во армијата, откако ова законско решение цела година беше блокирано од страна на ВМРО-ДПМН. Овие измени и дополнување обезбедуваат сериозни придобивки за припадниците на армијата. Следува зголемување на платите на активниот воен и цивилен персонал за над 2000 денари. Професионалните војници стекнуваат право на исплата на станарина од моментот на склучување на првиот договор за вработување во армијата. За активниот воен и цивилен персонал се предвидуваат исплата на боледување во висина од 100% од основната плата и додатоци на плата, а се воведуваат поволни услови за стипендирање на млади и перспективни кадри од критични специјалности за армијата. Придобивки има и во делот на пензионирање на војниците. Од сега војниците ќе се стекнуваат со право на пензија со навршени 40 години работен стаж, односно 38 години за жени, без оглед на возраста. Има и нова пресметка за активниот воен и цивилен персонал, кој правото на пензија го стекнал од денот на формирање на армијата во висина од 80% од најповолните 10 години од пензионеринот стаж. Со измените се создаваат можности за исплата на отпремнина за професионалните војници со навршени 45 години возраст во износ од 2 просечни плати, но не помалку од 1000 евра за секоја година помината во службата. Она што исто така е важно е тоа што со законските измени се регулира областа на професионалност, непристрасност и законицост во вршење на должностите во армијата и во Министерството за одбрана на политички неутрален начин. Законот децидно предвидува дека во армијата нема место за партиско дејствување и можеби токму ова беше причината зошто ВМРО-ДПМН со 2000 амандмани се обидуваше да го закочи носењето на ова законско решение. Сепак, на крајот законските измени се усвоени, а придобивките од нив ќе ги почувствуваат над 6700 припадници на армијата, кои секојдневно се на браникот на државата. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, преку владата и парламентарното мнозинство, ќе продолжи да инвестира во одбраната, во човечкиот капитал и во сето она што е важно за државата. Грижата за сите продолжува. Благодарам.